Сите јавни установи, здруженија, фондации и други правни лица кои имаат регистрирана дејност од областа на културата можат да аплицираат на јавниот повик за прибирање на податоци и предлог проекти, објавен од Одделението за култура и спорт на 26-ти месецов. Повикот е објавен на веб страната на Општина Куманово и ќе трае 30 дена, информира раководителот на Одделението за култура и спорт Александар Крстевски. Повикуваме сите заинтересирани јавни установи, здруженија, фондации и други правни лица кои ќе пројават интерес по овој повик со поднесување на барање, со краток опис исто така на организацијата, краток предлог за конкретна манифестација и опис на активностите кои ќе се преземат и придонесат за наведената манифестација, како и најбитната рамка ќе биде потребниот буџет и описот на потребите од буџетот. Барањата кои со целокупната документација ќе се достават во писмена форма во Општинската архива, запазувајќи го препишаниот рок. Исто така треба да се нагласи дека ќе бидат директно во Одделението за спорт и култура. Очекуваме се повеќе и повеќе млади здруженија, млади организации, млади луѓе, тековните организации кои ги одржуваат манифестации, исто така да се појават на овој повик и да бидат вклучени во нашава програма за култура. Надлежните очекуваат се поголем број на млади здруженија и организации да пројават интерес за повикот, но секако и организациите кои веќе традиционално организираат културни манифестации во Општина Куманово. Минатата година за културни манифестации локалната самоуправа одвои околу 7 милиони денари, а 69 организации конкурираа со свои предлог проекти од областа на културата.